8 meseci pol, skoro 2, одење по улици, блокирање на улици, членовите на пензионерското здружение Прилеп, денеска за прв пат после пладне се сретнуваат во центарот на градот Прилеп, каде што сакавме да видиме одзивот на граѓанството како изгледа, односно дали ја имаме нивната поддршка. Ние стоиме на ставот, кога почнавме уште на 3.8.2023 година, линеарно зголемување на пензиите за секој пензионер од најниската пензија до највисоката, линеарно по 3.500 денари, додадени на основицата на пензијата од месец септември. Значи, одстапка нема да направиме, без разлика утре што ќе се случи, утре имаме голем митинг, а утре е поводот затоа што е светскиот ден на пензионерите. Ние и понатака ќе одиме, затоа што го бараме и барањето за промена на методологијата за пресметување на пензиите. Тие се собра и носат значи, закон за промена на пресметката на плата, а пензиите воопшто не се спомнати. Затоа ние значи, ќе одиме и со тоа барање за да имаме промена на методологијата, да се користи една категорија за пресметка на пензи, а не да одат со две и со три или колку што има тие замислено методологија. Во тие методологии, значи, ние ќе бараме да биде и понатака секое зголемување со порастот на трошоците и порастот на просечните плати да биде линеарно зголемување. Затоа што тоа е дозволиво и од тоа нема да отстапиме. Работат, формираа работна група, тие по нивни терк или нивна кројка, но, за жал, од Република Македонија, од иницијативниот одбор на Сдруженијето на пензионери, кои што се протестират, нема влезено ни еден член. Ја молевме председателката на Сдруженијето на пензионери, ја молевме министерката на труд и социјална политика, за жал не наидовме на разбирање. Во Прилеп исто, во нашето Сдружение на пензионери, немаме поддршка, со единствена цел дека сме као демек немало потреба од вакви работи. Меѓутоа, ние сметаме дека има потреба. Луѓето со 10.500 не можат и со 13.315 да издржат, односно не можат основните продукти и основните потреби да се ги задоволат, пред се лекарствата. Ако купат лекарства, ќе немат за храна, ако купат храна, ќе немат за лекарства. Значи, едно обавезно треба да се скрати со овие пензи. Ги замолувам пензионерите. Значи, ние бевме во многу голем број, кога почнавме, да не подклекнуваат на провокациите и на заканите кои што им ги доставуваат. Значи, тие се тоа што се и тие сакат да нема одзив, односно за нив им е полесно, затоа што тие си се устоличени во фотелите и тоа ним им одговара со нашите пари да живеат, а ние овдека што сме собрани, што би рекле луѓето, животаркаме. Значи, доста е, ќе им кажеме и на премиерот, и на министерката, овие луѓе треба да живеат. 3500 линеарно за сите. Утре, ние сакавме да одиме во поголем број, најмалку ни требаја 6-7 автобуси, но за жал, Сдруженијето на пензионери, она му каде што плаќаме членарина од 180 денари, односно 30 за нив, каде што од Скопје му плаќат во граноците по 25 денари, другите остануваат за нив горе во Скопје, вика дека не ни следува ни еден автобус, а не 6 или 7. Значи им кажавме, како што одат на екскурзии тие, по 100 денари или по 200 ќе си платиме за луѓето, ама да ни дадат автобуси, ни тоа не го сака. Значи немаме никаква поддршка од нашето председателство на Сдруженијето на пензионери во Прилеп. Затоа се обративме до локалната самоуправа, која што локална самоуправа ни излезе во пресрет и ни дадоја 3 автобуси за утре, што сметам дека на вистина ни се малце,
Затоа ќе бидеме приморани ние со какви примања такви секој од својот мал придонес со мал придонес да си платиме едно комбе од 20 на души или мини буфче за да не оставиме од луѓето на улица да седат и да бидат незадоволни. Притисоците се преку Сдруженијето на пензионери, односно извршниот одбор, мислам дека се вика, а статутот не го знам на пензионерите, пошто до рака не можам да дојдам, не ми го дават. Тие се оделе по ограноците и им кажувале на пензионерите да не излегуват и да не дават поддршка на протестите кои се одржуваат. Одлучивме да ги поканиме пратениците, се со цел за побрза постапка да направат за превземање на промена на методологијата за пресметка на пензиите. На одзивот, за жал, ни се јави само Петар Ристески, Милет Талевски, каже дека имал некои обврски, Ане Лашковска исто имала обврски и затоа го прашавме почитуваниот Петар дали може да поставиме прашања кои што ќе ги постави пред сите 120 пратеници, без разлика од која партија припаѓа во нашето собрание, и да ги прочита пред нив и да ги замоли од нас сите, од гласот на народот, да ги замоли за поддршка и за до нова година да ни го решат проблемот. Значи, прашања од пензионерите на Република Македонија, а верувам и од вашите родители, се мисли на пратениците, за линеарно зголемување од 3500 денари на секој пензионер додаден на основицата на месец септември. Прашуваме, што направи ова влада од 2018 година за пензионерите на Република Македонија со критериумите за пресметување на најниската плата и најниската пензија, кога најниската плата пораснала за 11.000, а најниската пензија просечена за 4.900 денари, кога најниската плата, ова, или земено, 2,5 пати повеќе платата од пензијата. Под второ прашање, Министерството за труд и социјална политика на Република Косово, министерот Бакри Џафери и директорот на Фондот за пензијско и инвалидско осигурување на Македонија, Шаип Зењели од Република Македонија, се прават средба во Косово, потпишале договор за размена на пензијски податоци со Косово, затоа го бараме на увид договорот да видиме што содржи, колку има косовски граѓани регистрирани во нашиот фонд за пензијско и инвалидско осигурување и по кој критериум се внесени. Ако просечниот век на македонскиот граѓанин е 73 години, а одма одиме во пензија на просечна 63 години, значи од тука се работи за стаж од 40 години. При тоа плаќањето од бруто платата на пензијски фонд на Македонија од околу 22% изнесува околу 12.000 денари. Пензионерите просто есапат. Ако сме уплаќале 40 години во фондот по околу 12.000 денари, за преостанатите 10 години од нашиот живот, морбидно но вистинито, на пензионерите треба да им се врати износ од 48.000 денари, значи 12 месеци по 4, ова 12.000 по 4, 48.000, прашуваме каде се парите кои што требало да ги земаме, а ние не сме дошле до таков износ никој. Најгорливиот, но и горливото прашање од пензионерите, на кој, по било кој основ, стечај, неплатен станш кон фондот за пензијско и инвалидско осигурување на Република Македонија, уплата кон фондот на стажот за скратено работно време, а работеле по 8 до 12 часа дневно, им ги затворија, односно продадоја фабриките, новопечените газди ги оставија на улица. Не му е правилно регулиран работниот стаж и не можат да остварат реална пензија. А другиот, према рамковниот стаж, се стекнале со полно право на пензија. Зошто? Зошто ги прашуваме? Тоа се прашања кои што ќе бидат прочитани пред нашиот парламент и сметаме дека овие луѓе, барем малце од малце, ќе имат чувство на човештвот и дека ќе одговорат во позитивна смисла. Токму на денешен ден, на овој 19. септември, ние од градот Прилеп, градот Херој
изгубивме многу херои за нашата Македонија. Јас би ве замолила со едно минутно молчење да им оддадеме почит. Вечна им слава. Меѓу тие погинати херои кои што загинаа за денешна Македонија се Рампо Левката и Добре Јовановски. Но нивните имиња носат училишта. Но во тие, во тој масакр кој што го направија бугарите, во местноста вика на Давнички завој, меѓу нив е и мојот покоен дедо, татко на мојот татко. Мојот дедо и заедно со неговите другари го дали животот за оваа Македонија, а сега што се случува во оваа Македонија? Мојот дедо остави три сираци. Мојот татко се роди после неговата смрт, како и многумина други херои од цела Македонија, кој што никогаш не ја почувствува за жал татковата љубов и преградка. Затоа би ве замолила сите и сите пензионери од Македонија да дојдат, да не се плашат, заедно да го слушне владата нашиот глас и нашето незадоволство, затоа што ние сме чесни луѓе, чесни граѓани, кои што само ги бараме тие минимални и би рекла смешна сума на пари на оваа висока инфлација за еден крпен живот. Ке повторам, крпен живот, а да не зборуваме за удобност и ред други работи. Ви благодарам на сите.